Колко што можеш силно, јако, колко што можеш. Чеки, ќе ти кажам. Брзо. Не, јако, најјако што можеш. Ќе влечеш, нагоре, надоле. Четири пари, најјако. Сега, стај. Четири пати сега пробаш пак. Сега ќе се пушти во зелено. Пали со исто. Не, со многу таасно е тоа. Сега полезно ќе ќе видиме. Баш ќе мо. Чек, чек ти да баш. Кај се чек. Вие што ќе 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 Колку брзо можеш ќе праш? Колку што можеш? 20. 4, 3, 2. 20, ма ти ќе гледаш тоа да ти... Ајде, сега. Брзо, брзо, брзо. Гледе да ти бидат исти. Колку може да исти да ти бидат? Гледе. Лечи. Ајде, лечи. Јако. Дај, дај. Давај. Гледе исти да ти бидат. Колку можеш? Ајде, ајде, ајде. Брат, исти да ти бидат. Давај. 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 Месец. Месец. Зимни е сега ќе оди друга нога исто пак. Ова е слободен ден, ова е послеве треба да бъде слободни ден. Прво кај тебе ќе си влечеш према тебе тоа и сега почни си работа. Ајде, четири пати по коле. Четири пати по коле. Ајде, иде. Па према назад. Пушти надоле. Пробај си, пробај си, пробај. Пробај слабиот како ти оде. Само не мора скроз да дадеш. Да, не давај максимум 3. Така. И уште еднаш. Уште еднаш. Океј, добро. Врати назад. Сега Игор, кој ќе ти кажеме максимално јако, 4 пати. И кога ќе ти нека да колку што можеш јако, колку што можеш. Ајде, сега јако. Јако, јако, јако. Најјако. Држи, држи. И добро. Ајде јако. Ајде. Јако. Океј. Сорно тоа да не биде гадно шал си на там. Значи идеш до крај скроз так па так до доле влечеш. Ај треба и надоле ја. Да. Шими денеме ми ова. Ете, ете. Добро. Баш таме. Јес. Пак ќе баш се. Можеш сега, можеш да пуштиш. Поколе. Сега ти Ова второто мере ќе ти биде. За замнање питање, ќе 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 Значи, вака ќе ти биде со ово, ама 20 пати се. 20 пати ќе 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 Сега, колку што можеш брзо, 20 пати. И ќе гледаш на ниво, Барла... колко што ќе ти сгува и исти да ти биде. Барлари душурмеме чалца. Ајде. Веда исти да ти биде. Јако. Брзо, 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 влечи, влечи. Браво Игор. Ајде, држи ниво. Гледа, гледа, гледа исти. Ајде. Ајде. Ајде, ајде, брзо, брзо. Брзо. Брзо, давај, давај, давај. Давај, ајде, ајде, ајде. Ајде. Оп. Добро е. Се истата процедура ќе биде за другата нога и готово. Ајде. Значи, 68.6. 68.6. Ако што пуснахте, беше. Речи.
şey mi? Aynı mı kasılıyor? Aynı noktada iki de aynı. Başka şeylerle birlikte aldık ama tek başına 50 bin euro. 50 bin euro yeni aldım. Bir sene. Vesile değil mi? Vesile değil mi? Yok. Fiyatları düştü, önceleri çok da pahalıydı değil mi? Peki, biz de çok indirim aldık normalde. Diğer şeylerle aldığınız için mi o fiyat aldınız? Fiyat normalde ne kadar? Tam bilmiyorum ama işte farklı modelleri var. Bu modelden yok şu anda. Relax, spontan. Var işte 80 bin, 100 bin, 70, 80 bin, 80 bin dolar falan diyorlar. Relax. Yani 130 bin dolar var. Relax, seriously, bunun niş dörtte. Kendine çekince... Короче, хоть эти, кажем, 4 пати, ки си пробаш. Една што горе, od ozdola pa do gore. Prema sebe. Prema sebe sega. Prema sebe, tako. Aj se, 4 pati pa polek. Ajde, jednaš do gore. Do dole. Dole, veći sega, do dole. Normalno je 4 kontrakcije naprej. 2, do dole. 3, tak. Do dole. 4, tak, do dole. Dobre. Što jednaš kaj? Bica, da. Vamo kaj? Ok. Сега кој? Кога ти дојде максимално, колку што можеш? Колку пати? Четири пати максимално јако. Влечи се! Јако! Ајде, дава, јако! Абе, најако што можеш? Јако! Уште појам! Најако! Давај. Сега идеш пак, полека. Полека, ајде пак. Сега колку што можеш брзо, колку што можеш, 20 пати. 20 пати можеш. И ќе гледаш на исто ниво да ти се тие стрелките. Виж што се колумните. Може? Ајде. Брзо, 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 ајде, брзо, брзо, брзо. Уште е побрзо, брзо, брзо, уште е побрзо, Карчев, ајде. Уште е побрзо. Уште е побрзо. Брзо, брзо. Гледа исти да ти се. Ајде, ајде, ајде. Ајде, ајде. Брзо, брзо, Карчев. Брзо, брзо, брзо. Брзо. Ајде, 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 ајде. Продолжи, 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 продолжи. Ајде, ајде, ајде. Ајде, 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 уште мац, ајде, ајде. 17, 18, ајде. Ајде, ајде, ајде. Ајде, ајде, ајде. Ајде, до. Добро. Нека само да мога су. Исто така, види се другата нода, исто тоа што. 2, јако, највише, 3, најако. Уште, уште, уште. Добро, брати. Одлично. Лабави се. Се брзо знае се. Чеки не ваш још. Чеки, ти кажам 4 ги се пробаш па поколе. Да се видиш, да се осетиш кога да ти отвор. Де не ме озаки не чеки. Тоа за вас е поп. Океј. Океј, океј. Чеки. Океј. Не, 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 чеки. Е. Ајде се 4 поколе ка прави. Договор. Така. Тоа сега нам сликаш од твојата апарат да ги прави. Добро. И да им го покажува шта да на физика. Ике да. Уште еднаш. Океј. Врати назад. Сега кога ти кажам, ќе правиш што може побрзо 20 пати. Чекај да баш. Гледај си на екранот, до назад и до. Гледај си на екранот и стени. Океј. Ајде се, хајде. Ајде. Ајде 2. 3. Браво. Ајде побрзо, побрзо. Побрзо, браво. Побрзо. Браво, одлично, ајде. Држи, браво. Држи. Ајде, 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 ајде. Одлично, браво. Ајде, ајде, ајде. Браво. Тоа е добро. Одлично. Но држи ја. Држи ја, држи ја, држи ја, кревај. Ајде, ајде, побрзо, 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 побрзо. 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 Уште. Уште. Уште една, ајде, брзо. Добро. Ајде, ајде. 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 Ајде,
nakon Torino. Ova je ovdje kajti trčava, to što ja ako trčava, to je ovo sad prstigo, to je rata. Ne moram mnogo, mogu je moći. Снимай цел тренинг. Ako je 13, 19, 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
Kako nema Ivana 17? Минатата утакмица. 7 до 8 души пред надпревар нема пиен. Пази, 7 до 8 души нема пиен. Момци, не мислиме ние тоа да окупуваме да го фрлам. Пуштите тука, пуштите. Така, малку сам. Thank you.
Часту, часту, часту бомбас, часту. Часту, мира, мира, ай, дай. Ljudi. Так. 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 Evo je dobro, ovo je dobro. Так, алда. Браво. Bravo. Ej, vidi, vidi. Ай, дай, дай, дай. Ruček, slobode, ruček u 12, taka? Taka li beš, Igor, taka li? Da. Do ruček, slobode, ruček u 12. Šta ima danas? Šta ima? Ko je?